Универзитетот Гоце Делчев во Штип е една од двете водички установи во Република Македонија во делот на високото образование и таа се однесува со сет свој респект и одговорност кон тоа на кое ме се наоѓа во рамките на високото образование на Република Македонија. Во таа насока на поголема промоција на универзитетот во делот на идните студенти на универзитетот, организираме отворени денови на универзитетот, што треба да се представи универзитетот на идните наши студенти, да ги каже своите можности, да ги каже своите перспективи, да ги каже своите насоки на развојот. Студентите да видат дека ова е добро место за студирање, да видат дека ова е прав универзитет за нивниот избор и мислам дека тој тие ќе го направат правиот избор, ќе дојдат на УГД Штип. Ние ги направивме сите анализи што може да се направат во делот на високото образование во Република Македонија, не само во делот на високото образование, во делот на средното образование и состојбите во средното образование. Нашиот аналитички центар што постои во рамките на Универзитетот Гоце Делчев во Штип ги има сите согледувања во поглед на бројките што може да бидат во системот на високо образование во Република Македонија и ние се надеваме дека ланската бројка околу 2300 студенти ќе биде реална бројка за УГД Штип. Сите студентски програми се реакредитирани и од оваа година се нови акредитирани студентски програми во поглед на она што значи обезбедување на студентски програми кои значи вработување и вработливост и она што значи голем поврзување на нашите студентски програми со стопанството и со индустријата. Станува збор за концепт кој што универзитетот ќе го организира во своите наставни центри, значи покрај во Штип ќе имаме вакви отворени денови во Струмица, во Кавадарци, во Прилеп и во Скопје, каде што сите средношколци во своите завршни години заедно со своите наставници ќе имаат прилика да ги видат можностите кои што постојат на универзитетот. Тоа се можности од аспект на студирање, но и можности кои што може да и се случат на студентите во текот на студирањето. Значи станува збор за нивните можности за Еразмус програмите, станува можност за нивните културни спортски активности кои што ќе се случуваат, станува збор за нивно вклучување во делот на центрите кои што ги има универзитетот, тоа е центарот за односи со јавност и трите оддели внатре за маркетинг, за протокол, универзитетското радио и телевизија. Значи универзитетот се обидува не само да ги понуди можностите кои што се за студирањето, туку и она што представува студентски живот и квалитет на студирање во тие 4 години на универзитетот во Штип. Значи денес се средношколците од Штип од четвртите години, од сите средни училишта и покрај тоа што тие се денес тука ќе може да ги посетат и кампусите на Универзитетот Гоце Делчев, станува збор за посета на 12 факултети и на 3 академии во составот на универзитетот. Сега во од Штип, меѓутоа веќе наредната недела во среда ќе имаме отворени денови во Струмица, во четврток 27 во Кавадарци, а после мај ќе имаме отворени денови во Прилеп и тоа ќе се повтори неколку пати. Во истиот момент се подготвува голем културен хепенинг кој што ќе се случи во текот на месец мај, значи ќе дојдат ќе има активности од млад отворен театар, ќе дојде голема балетанска група со танчери од Кина и од Соединетите Американски држави и тоа е се во склопот на академиите на универзитетот, тоа ќе биде бесплатно за сите млади луѓе и за граѓаните на град Штип и за тоа дополнително ќе ве информираме.